Благодарам. Почитувани вице-премиери и министри во владата, почитувани уредници и представници на медиумите, почитувани граѓани. На 31 август во обраќањето во собранието реков дека во владината програма е вградена нашата силна определба и политичка волја за континуитет во спроведувањето на заеднички прифатените стратешки приоритети за нашата земја. Успешно и ефикасно справување со светската пандемија со COVID-19. Нова енергија и решителност во создавањето по динамичен економски раст и одржлив развој. Ефикасна правна држава и силни институции, модерно образование и внатрешна кохезија. Активно членство во НАТО и силна волја за успешен почеток и завршница на преговорите по поглавијата за членство во Европската Унија. И еве не денес, 100 дена после изборот на владата, гордо изговараме дека ние во овие 100 дена бевме тука со и за граѓаните, целосно посветени на грижа, на одговорност, на сигурност. На изборот на актуелната влада предходеа парламентарни избори во услови на исклучително сложена кризна состојба заради COVID-19. Повторно обезбедивме избори во фер и демократска атмосфера, во која што граѓаните слободно го направија својот избор и ја дадоа поддршката за прогресивната опција која што во изминатите 3 години затвори тешки прашања, што 3 децении се чинеа непремостливи. Се покажа дека организирањето избори во такви услови беше исправна и едноставно можна одлука. Се покажа дека залудни и неоправдани беа заканите на опозицијата дека изборите нема да бидат безбедни. Се покажа дека зад тие закани се криеше намерата да се блокира силниот системски одговор на здравствената, а со тоа и на економската криза, и да се блокира финансиската помош и поддршка за граѓаните. Благодарение на успешно спроведените избори и со ангажманот на новата влада го комплетираме системот на ефикасни и силни институции со полн капацитет и легитимитет кои ефикасно работат во надминување на кризата. Почитувани, главниот предизвик што го одбележа првиот 100 дена од работата на оваа влада беше справувањето со светската пандемија со COVID-19. Го реорганизиравме раководењето со државата со единствена цел да ги ставиме сите ресурси во заштита на здравието на сите наши граѓани. Обезбедивме целосна посветеност на сите сектори за успешно надминување на проблемите кои пандемијата ги носи со себе. Министерството за здравство аплицираше за набавка на вакцини за COVID-19 преку COVAX, механизмот кој обезбедува глобален и рамномерен пристап до безбедни и ефективни вакцини, потврдени и регулирани од Светската здравствена организација. Со цел да гарантираме полесен и побрз пристап за сите граѓани до тестови за COVID-19, постојано го зголемуваме бројот на тестирање. Набавивме брзи тестови за здравствените установи. Дополнително го зголемивме бројот на болничките капацитети за лекување на пациенти со коронавирус. Пуштени се во употреба новите амбуланти на клиниката за пулмологија и алергологија. Новиот крак од Струмичката болница се пренамени како ковид центар. Опремен е и снабден со болнички кревети со централен довод на кислород. Има капацитет од 100 кревети и ставене во функција. Се отвори уште едно приемно оделение во Институтот за јавно здравје и се забрза процедурата за земање на тестови за COVID-19. Грижата за здравјето подеднакво ја фокусираме и на другите приоритети. После 30 години надвор од употреба го пуштивме во работа целосно реновираниот интерен одел за женски болести во болницата во Кавадарци. Реновиран е центарот за дијабетес при клиниката за ендокринологија. Комплетно се реновирани 5 дијабетолошки амбуланти и направена е посебна амбуланта за преглед на итни пациенти. Целосно реновиран третиот кат во старата градска болница, а општата болница во Гостивар го реновираше хируршкото оделение, со што ги зголеми болничките капацитети. Ставени се во план на готовност и сите приватни здравствени капацитети и просторни и во функција здравствените работници.
Паралелно со спроведувањето на здравствената стратегија се работеше и се подготви четвртиот пакет економски мерки со цел одржливост на економијата, спас на работните места и грижа за никој да не биде изоставен. Активиравме политики и мерки за рестарт на домашната економија и за забрзан економски раст. Цели што си ги поставивме да бидат најважни во програмата за работа на владата за мандатот 2020-2024 година. Главниот фокус при ребалансот на буџетот за 2020 година беше на спроведување на антикризните економски мерки и на инвестирање во човечкиот капитал, односно образованието, здравството и социјалната заштита. Во инклузивен процес, со консултација на сите засегнати страни, донесен е четвртиот пакет антикризни мерки во износ од 470 милиони евра. Заедно со вкупната вредност од претходните три пакети од 550 милиони евра, тоа значи дека околу 1 милиарда евра пари се насочени повторно кон граѓаните и стопанството за да обезбедиме стабилна одржливост на економијата со потенцијал за ревитализација. Обезбедивме подршка за исплата на плати за последниот квартал од годината. Заедно со дополнувањето на овој пакет со нови 8 милиони евра во пакетот 4 COVID екстра ќе бидат подржани близу 90.000 работни места на нашите сограѓани на месечно ниво, односно над 250.000 плати за последниот квартал. На 283.000 граѓани деновиве им се испорачуваат директни плаќања во вредност од по 6.000 денари во вкупна вредност од 27,6 милиони евра за пензионерите, самохраните родители и другите ранливи категории граѓани. Новиот пакет обезбеди нови 100 милиони евра поволни кредити од Развојната банка на Северна Македонија, како и грантови за туристичкиот сектор, за компаниите од услужните дејности и за организирање настани како свадби и слични, за самостојните вршители на дејност, за наечиите и за многу други категории на дејности. Во првите 100 дена од работењето на оваа влада се потпишаа нови договори со 39 компании и 10 анекси на договори со вкупен инвестицијски циклус од 56 милиони евра. Одработени и подготвени се за исплата барања до 150 компании кои што претходните години имаа потпишано договори за поддршка на инвестициите и тоа е се во износ од околу дополнителни 25 милиони евра. Околу 400 домашни компании кои токму во ковид кризата започнаа инвестиции вредни 100 милиони евра ги поддржавме со 17,3 милиони евра директна буџетска поддршка. Во услови на здравствено-економска криза, предизвикана од COVID-19, покрај справување на ефектите од пандемијата, владата и економските ресори прават максимални заложби и ја следат состојбата, односно следиме во што најмногу се вложува во светот. И на тоа се базира и ќе се базира новата македонска економија. Енергетиката и енергетската ефикасност, заедно со дигитализацијата и сите други високи современи технологии се иднината на развојот. Имаме одлука која реализираме, постепено преминуваме кон извори на чиста енергија, преку примената на еколошки извори на енергија, водата, сонцето и ветерот, со цел постепено исфрлање од употреба на јагленот како извор на енергија. Ние мораме да фатиме чекор со трендовите за да имаме економски напредок. Донесовме одлука и за формирање тимови за преговори и преговорите се во тек за наши државни инвестиции во терминалот на течен газ, природен газ и за гасна централа во Александрополус, Грција. Оваа иницијатива, заедно до интерконекторот за природен газ меѓу двете земји, ќе обезбеди трајно и стабилно и сигурно снабдување со газ за македонската гасоводна мрежа, чии подготовка за градба е во напредна фаза. Заедно со надградбата на постојниот нафтовод креираме систем која прави Северна Македонија дистрибутивен центар за висококвалитетни горива
на Западен Балкан. Во моментот се подготвуваат плански документации за интерконекторот со Косово и интерконекторот со Бугарија, а почнаа подготовките и за вториот интерконектор со Република Бугарија. Напредокот во примарната гасоводна инфраструктура го прави многу поблиску гасот до граѓаните и до индустријата. Во тек е утврдување на условите за операторите кои покажаа интерес и ја поминаа првата фаза за изградба на секундарна мрежа за пренос и приклучок до природен газ по ниски цени, достапни за граѓаните и стимулирачки за индустријата. Како резултат на стимулирање на политиките за чиста енергија, во овие 100 дена е отворена и првата најсовремена фотонапонска централа на Евана Македонија во Неготинско Војшанци. Се поставуваат нови 62,5 мегавати фотоволтаици, кои што се во фаза на изградба по пат на јавно-приватно партнерство, а успешно е завршена првиот дел од постапката за инсталација на 100 мегаватна фотонапонска електрана во Осломеј, каде државата учествува најмалку со 10% за ресурсите кои ги нуди. 10 мегаватната фотонапонска централа веќе сами како држава преку ЕСМ ја градиме во Осломеј. На потегот Крива Паланка Куманово се подготвува инвестиција преку мерењето, потенцијално вредна 500 милиони евра за 400 мегавати ветерници. Се работи исто така паралелно на 3 засебни проекти кои што почнуваат градба од вкупно 90 мегавати ветерници на странски и домашни инвеститори во Богданци, Демиркапија и Свети Николе. Истовремено се подготвува локација во Дебарца за 25 мегавати и дополнителни уште 200 мегавати по територијата на целата наша земја. Со поставената цел од 400 мегавати фотоволтаици и најмалку 200 мегавати ветерници во државата, правиме сериозен, многу сериозен исчекор да создадеме слика за нашата земја лидер во регионот во однос на чистата енергија од обновливите извори. Во однос на поддршката за локалниот развој, ја завршивме успешно постапката со ТАФ за пренамена на 35 милиони евра, првично наменети за карго аеродром во Штипско, кои сега се веќе определени да поддржат голем број проекти на општините покрај двата сериозни проекти за ревитализација и изградба на нови објекти на двата аеродроми, Скопскиот и Охридскиот. Овие 35 милиони евра се пренаменети за 99 проекти за 75 општини за изградба и реконструкција на локална патна инфраструктура, за водоснабдителни мрежи, за канализациони мрежи, за реконструкција и изградба на градинки и училишта и спортски објекти, за реконструкција и изградба на здравствени установи и за многу други проекти. Дополнително поддржавме само во декември преку буџетот повеќе од 30 проекти во општините во вредност поголема од 15 милиони евра. Почитувани, како одговорни политичари, но пред се како граѓани, се обврзуваме на силна, безкомпромисна борба за заштита на животната средина. Од државниот буџет и се надевам дел од грант од Европскиот инвестиционен план ќе се финансира со 70 милиони евра еколошки чистиот и брз автобуски систем во Скопје и ќе продолжат субвенциите и имплементацијата на проектот Инвертер клими за 5000 домакинства. Донесовме одлука за прогласување на дел од Осоговските планини за заштитен предел, со што е направен значаен придонес во исполнувањето на целите на Конвенцијата за биолошка разновидност и препораките на ЕУ директивите за живеалишта и птици. Исто така, донесена е одлука за прифатливост на предлогот за прогласување на дел од водно за заштитено подрачје и започната е процедурата за прогласување. Со законски решенија предвидовме дополнително зголемување на висината на глобите за загадувачите до 20 пати и воведување на обврска за надоместување на сторените штети. Овие мерки, како превентивни, заедно со поголемите овластувања на инспекторите за животна средина, ќе ги обесхрабрат и одвратат потенцијалните загадувачи и ќе го подигнат нивото на свеста за оваа прашање.
Во првите 100 дена влеговме во интензивен процес на градење на уште поодговорни и уште поотворени институции, силно посветени на интересите на граѓаните и на спроведувањето на важни политики во образованието и науката, во социјалната заштита и во сферата на културата. За сите ученици да имаат пристап до образование во време на пандемија, воведовме успешен модел на комбинирана настава. Над 90% од учениците успешно следат онлайн настава. За учениците од прво до трето одделение, под здравствени мерки и протоколи, се одржува настава со физичко присуство, а дел од учениците следат настава на националната телевизија, каде се емитуваат часови на македонски и албански јазик. Секое дете мора да има пристап до образование и соодветни услови за развој. Ги дигитализиравме услугите за аплицирање за стипендии и за нострификација на дипломите и свидетелствата. Со ова го олеснуваме пристапот до услугите и ја намалуваме можноста за корупција. Она што е многу важно, во годинешниот буџет за прв пат Министерството за образование издвојува 54 милиони денари за ангажирање образовни асистенти. Овозможуваме секое дете да го развие својот потенцијал преку креирање инклузивни образовни политики и грижа за индивидуални потреби на сите ученици. Инвестираме во науката, затоа што Северна Македонија има голем број иновативни млади луѓе кои имаат многу да понудат. За прв пат е воведено грантово финансирање на научни проекти на високообразовните институции во соработка со МОН и ФИТР. Преку првиот јавен повик на факултетите и истражувачките центри им се доделени 34 иновацијски ваучери во вкупен износ од 15 милиони денари. Со иновацијските ваучери се покриваат до 80% од вкупните трошоци на научно-истражувачките услуги. Успешно е менеджиран процесот на отварање и на работење на детските градинки во услови на пандемијата COVID-19. Отворени се 5 нови градинки, и тоа во општина Гостивар, Сарај, Илинден, Лозово и Брвеница, со што е зголемен опфатот за 313 места. Во тек е изградба на уште 5 кои до крајот на годината, до крајот на овој месец, ќе згрижат уште 300 деца. Во креирање на своите политики, владата не заборава на ниту една категорија граѓани. Започна изградбата на 3 нови социјални згради, во Демиркапија 16 станови, во Велес 29 станови и Гевгелија 52 станови. Како и интензивно продолжување на изградба на 506 станови во Пробишти, Виница, Свети Николе, Бутел и Неготино. Променет е условот за финансирање на капитални објекти. Министерството за образование и наука со финансиски средства поддржува капитални проекти исклучиво само ако се пристапни или стануваат пристапни за лица со попреченост. Во изминатите 100 дена конечно се изгласа законот за спречување и заштита од дискриминацијата. Ја изработивме драфт верзијата и на предлог законот за измена на законот за работни односи за недела, неработен ден и на предлог законот за измена на законот за социјална заштита, за да ја намалиме границата за лична асистенција за лицата со попреченост од досегашните 18 години на 6 годишна возраст. Институциите мора да бидат во служба на сите граѓани, а дигитализацијата тој процес го прави многу поедноставен. Националниот портал за услуги е надграден со нови услуги. Нострификација на дипломи, апликација за студентски и ученички стипендии, упис во училиште, упис во градинка, апликација за грант за реновирање на училишта и многу други. Северна Македонија има непроценливо културно наследство, а наша обврска како влада е да го штитиме, промовираме и унапредуваме. Затоа за прв пат од 2002 година наваму е обезбеден рекорден буџет за заштита на културното наследство, за финансирање на културните добра од национално значење и за да се забрзат постапките за нивна заштита и конзервација. Во црквата Свети Ѓорги во Курбиново, каде што е светски познатата фреска Ангелот од Курбиново,
се започнати конзерваторско-реставраторските интервенции на архитектурата на црквата, активност која ќе продолжи и во текот на следната година. Владата ја поддржа иницијативата за основање на Центар за грижа и промоција на македонскиот јазик во Старото училиште Димитар Влахов во Љубојно, во регионот кој сега се препознава по договорот од Преспа, со кој воспоставивме ново стратешко партнерство со Грција и ги обезбедивме нашите перспективи во евроатлантските и европските перспективи. Почитувани граѓани, пред 100 дена во собранието најавив дека влегуваме во време на ред, правда и дисциплина и во време на прочистување на судството и неселективно владење на правото. Во временската рамка на првите 100 дена на оваа влада стигна и позитивниот извештај на Европската комисија за Северна Македонија, во која се истакнува дека оваа извршна власт ја започна трансформацијата на земјата по европски терк и овозможува еднаков пристап до правдата, еднакви можности за сите и еднаквост пред законите. Правдата станува еднакво достапна за сите. Со одлуката на Уставниот суд, со кој јасно стана дека поништувањето на аболицијата на поранешниот председател Иванов е уставно и законска, пропадна и последниот обид на обвинети лица, офатени со амнестијата, да се ослободат од одговорност. Предметите подигнати и водени од СЈО продолжуваат да бидат во процес на правна разрешница, низ независни, ефикасни, транспарентни законски судски рочишта. Ке подсетам дека само Мицковски беше против измените на Законот за јавното обвинителство, со кој се гарантираше иднината на предметите. Или што би рекол и самиот тој беше единствениот кој застана на браникот на криминалот. Ние, за граѓаните обезбедивме уште едно олеснување за непречен пристап до правда со повеќе кратно намалување на судските такси. Нотирани се остварените видливи резултати како во судството, така и во борба против корупцијата. Воедно, одадено е признание за добриот напредок на имплементацијата на стратегијата за реформи во правосудството. Констатирана е и осогласеност на законската рамка за заштита на човековите права со европските стандарди во најголема мерка. Со максимална почит за независноста на правосудството, владата преку Министерството за правда го помага усвојувањето на методологијата по која ќе се изврши филтрацијата на судството и обвинителството. Тоа ќе се прави исклучително и исклучиво преку телата на правосудната власт, преку која Судскиот совет и Советот на јавните обвинители ќе направат филтрација во своите редови, односно ќе ги одвојат честните од нечестните судии и обвинители. Нема да биде заштитен никој и во извршната власт, доколку ги прекрши етичките норми и незаконски работи. Затоа ги разрешивме функционерите кои тоа се обидува да го направат. Во исто време, сите законски и други услови за одржување на пописот се во завршна фаза. Законот за пописот деновиве, а може би дури и денеска, ќе биде на конечно усвојување на пленарна седница во собранието. Со тоа ги обезбедуваме сите услови за оваа статистичка операција, од чии показатели ќе произлезат насоки за некои од најзначајните прашања за едниот стратешки развој на земјата. Граѓаните бараат попис, на државата и треба попис, ние тоа на пролет ќе го обезбедиме и овозможиме. Почитувани, од оваа година Северна Македонија има уште едно одличие во сопственото брендирање, олицетворено во мотото "Ние сме НАТО, заедно сме посилни". Како македонци и со нашиот македонски јазик ќе бидеме и членка на Европската Унија. Со членството во НАТО, нашата безбедност е гарантирана. Остварена е стратешка цел. Нашиот суверенитет и територијален интегритет се под заштита на најмокната политичка и воена алијанса во историјата на човечката цивилизација. Во НАТО сме еднакви со најразвиените и најмокните земји во светот. Активно придонесуваме за одржување на мирот во светот и за подобрување на стабилноста пред се во нашиот регион, што е клучен предуслов за одржлив економски развој.
Завршена е процедурата за усогласување на меморандумот за соработка со НАТО на полето на сајбер одбраната и документот е подготвен за подпишување, што ќе овозможи координирана реакција на сојузниците во случај на сајбер напад. Како членка на НАТО, владата донесе одлука за воспоставување на центар за поддршка на локалните компании, чија примарна задача ќе биде поддршка на компаниите и улеснување на нивниот пристап на НАТО пазарот. Во рангирање на Transparency International за земјите од Централна и Источна Европа, ние сме на високото второ место и се наоѓаме пред 4 земји членки на Европската Унија и 6 земји членки на НАТО во однос на интегритетот на владите во секторот одбрана. Тука сакам да изразам и благодарност до НАТО и до Европската Унија за покажаната солидарност, за помошта што ја добивме за справување со ковид, хуманитарна, низ медицински материјали и финансиска. Во однос на регионалната соработка, ќе ја издвојам и успешната организација и реализација на завршниот лидерски самит на Западен Балкан во Софија во рамките на Берлинскиот процес заедно со Република Бугарија. Лидерите од регионот потпишаа декларација за заедничкиот регионален пазар, за подлабока регионална економска интеграција, за чекор поблиску до единствениот пазар на Европската Унија и декларацијата за зелената агенда. Двете декларации во нивната имплементација ќе бидат поддржани со средствата од економскиот и инвестицијски план за Западен Балкан во висина од 9 милиарди евра за економска конвергенција со Европската Унија. Во исклучително важни моменти за солидарноста меѓу земјите од регионот, во рамките на иницијативата за напредна соработка на земјите од Западен Балкан, со председателот Вучич и премиерот Рама, договоривме секој од нашите држави да го покрие трошокот за лекување на граѓаните од Северна Македонија, Албанија и Србија, доколку било кој од нив се најде во некој од земјите со утврдена дијагноза COVID-19 и му е потребно болничко лекување. При тоа, слободно се патува помеѓу трите земји без потребен PCR тест. На меѓународен план, пред 10 дена, ни беше одадено уште едно признание. Северна Македонија ќе председава со Организацијата за безбедност и сигурност во Европа, односно со ОПСЕ во 2023 година. Оваа одлука представува и огромно признание за нашата влада, за улогата која имаше во изминатите 3 години во градењето на мостови на соработка на регионално ниво, како и враќањето на меѓународна сцена после долги години на изолација. Почитувани граѓани, во изминатите 100 дена, едно од најважните прашања на кое секојдневно беше посветена оваа влада, беше изнаоѓањето решенија за прашањата што ги постави Бугарија како пречка пред конечната согласност за првата меѓувладина конференција за почеток на преговорите на нашата земја со Европската Унија. Оваа влада, ниту нашата држава, ниту нашиот народ, немаме ни најмала вина за оваа ситуација. Ние застанавме цврсто на ставот дека македонскиот национален идентитет едноставно е невозможно да биде предмет на преговори и дека ние не можеме и никогаш нема да се откажеме од нашето право на самоопределување, кое е гарантирано со повелбата на Организацијата на Обединетите нации и со сите други меѓународни договори и конвенции кои ги има подпишано, дури и Република Бугарија. Се надеваме дека штетата, што е предизвикана од оваа неоправдано вето за европската интеграција на регионот и за европските вредности, ќе може да се надомести бргу. Владата на Северна Македонија нема да дозволи неуспехот на патот кон Европската Унија со неодобрувањето на преговарачката рамка да предизвика застој на внатрешните реформи. Напротив, ќе го засилиме темпото и ќе ја зголемиме предноста што имаме во регионот. Сега, со уште повеќе верба, посветеност и единство, ќе се посветиме на градењето европски стандарди дома, а паралелно и целосно посветени на продолжување на разговорите со соседна Бугарија. Ние знаеме дека решенија се можни.
знаат и тие. Без разлика на исходот од преговорите, ние остануваме заедно во директно партнерство со огромно мнозинство европски земји и ќе го донесеме најдоброто од секој од нив во Северна Македонија. Европа ја носиме дома. Почитувани граѓани, резимето од 100 дена е прилика да ја изразам и мојата благодарност и благодарноста на владата до сите наши сограѓани од сите етнички заедници и до сите политички представници на различните заедници во земјата, а особено до представниците на коалиционите партнери, за досегашната поддршка за спроведување на заеднички утврдената програма на владата. Владата останува на утврдениот стратешки колосек и спорачавме полноправно членство во НАТО, ќе ја придвижиме земјата и кон Европската Унија. Ќе продолжиме со реформите со силен интензитет. Наша обврска е да ги спроведуваме европските стандарди дома. За нас нема друг пат, нема друга алтернатива и нема откажување. Продолжуваме како и во првите 100 дена, заедно со граѓаните, со грижа и со одговорност обезбедуваме сигурност. Благодарам.